Добро вечер за Никола Димитров. Добре дојде за Димитров, екс-амбасадорот, кој вечерва во нова дебата одговара на сите прашања на корисниците на социјалните мрежи, Facebook и Twitter. Димитров, дали се слушаме? Димитров е на Skype во Хак. Се слушаме, Димитров? Да, јас ве слушам. Одлично. Вие мене ме слушате. И ние. Господин Димитров, како ја најавивме нашата дебата? Има ли Амстердамската тројка легитимитет да воведе реформи во ВМРО ДПМН? Се работи за вас, Никола Димитров, Перо Димшовски и Владимир Лазаревич. Што велите на ова прашање? Да ви кажам, тоа веројатно ќе го споменав и да не прашавте. Мислам дека има известна грешка, бидејќи се дефокусира. Прво прилично се ограничува дебатата. Јас се надам дека ќе разговараме за Македонија и сегашната политичка криза тука, а не за легитимитетот мој личен или на Владимир или на Перо. На некој начин тоа е логиката да се разговара за прислушкувањето, не што имало таму, туку кој прислушкувал. Така што се надевам дека ќе ја прошириме таа тема, меѓутоа, иако не ми е многу пријатно да се бранам, правдам или фалам, веројатно ќе стане збори за нашите приказни. И некој јас сум овде во своје лично име. Амстердамска тројка звучи како формализирана група некаква. Ние сме истомисленици кои што има една средба, кои што сме загрижени за земјата и решивме да кажеме што мислиме. Господин Димитров, знаете зошто е поставено ова прашање? Заради тоа што бевте критикувани дека всушност ниту еден од вас не е член на ВМРО ДПМН. Тоа веднаш да кажам, за да нема никакви дилеми. Јас не сум член на ниту една партија. Добро. Меѓутоа, исто така не сум бил член нити на Демократска алтернатива, нити на СДСМ. Мојата врска со ВМРО ДПМН е политичката позиција што ја извршува во 2000 година заменик министар за надворешни работи. Таа ми е единствена политичка позиција што ја имам врз основа на таа партија. Меѓутоа, доаѓајќи од семејство, чии родители беа на самиот почеток во ВМРО, во јавноста има перцепција дека јас тоа што го правам, дека можеби сум дел од таа политичка групација. Јас имам работено како амбасадор и во времето на СДСМ, имам добиено позиција национален координатор за НАТО и во времето на СДСМ, и тоа владата на Груевски го продолжи. Така што мојата врска со таа партија е 2000 година и после неколку месеци си дадов оставка, бидејќи не можев да пробијам околу враќањето на дипломатските односи со Пекинг. И почнав јавно да зборувам против тоа и така натаму, тоа беше главната причина. Она што покрај ова ми дава, да дообјаснам само на брзина. Добро. Покрај оваа врска, јас, за мене, нашиот политички корпус се состои од две групации. Едната е идеолошки наследник на македонското револуционерно движење, или барем таква треба да биде, а другата е правен наследник на Сојузот на комунистите. И затоа мислам дека ако овие два крупни корпуса не ги ако го изгубат целосно компасот, мислам дека многу тешко може да направиме тоа што мора да го направиме сега во оваа катарза. А се обратив, ако забележивте, и на сите граѓани со многу повеќе елементи отколку на членовите и подружувачите на ВМРО. Таму ставив посебен акцент, затоа што ако они не се извлечат од ова и не се дистанцираат од партискиот врв, сегашната влада, на некој начин ќе ја споделуваат одговорноста и таа ќе биде двојна. И за ова што сега се случува со државата, укинати институции, и за претварањето на тоа движење кое што во основа е движење за своја македонска држава во свој антипод
бидејќи во време на владење на тоа движење се случува укинување на државата. И затоа кај нив е посебна одговорноста. Затоа ја ставив таму, затоа ми е таму акцентот. Сакате да кажете дека не се идентификувате со ВМРО ДПМН воопшто? Знаете што, може би дека сум известно време надвор од Македонија и јас би сакал да разговарам за која е идеологијата на таа партија. За мене, минатите председателски избори беше крајно дискутабилно кој кандидат беше поблиску до линиите да се зацврсти Македонија како држава, а кој не беше толку близко. Така што, да видиме што значат тие букви. Тие букви се сега празни. Денеска во Македонија владее по дефиниција од енциклопедија Британика, ние имаме еден вид диктатура во Македонија. И таа диктатура е во основа одлика на тоталитарните општества од времето на комунизмот, меѓу другото. И затоа кога се расфрламе со зборови комунисти, ВМРО-овци, дајте да видиме за што да разговараме. За мене, ВМРО-овците се тие кои што сакаат да ја зацврстат државата Македонија. Ако ВМРО-овците се тие што сакаат да ги суспендираат институциите и да ги приватизираат институциите, тогаш сигурно не сум дел од нив. Нити ќе ги поддржувам, туку ќе бидам противник. Така што имињата се спорни, да видиме за што се залагаат, кои се ставовите. Ајде одиме со прашањата, господине Димитров. Првото прашање, Игор Поповски на Фејсбук. Голем поздрав до мојот пријател и поранешен колега Никола Димитров. Би го замолил да објасни што подразбира со овој дел од неговиот, да го наречам, проглас, го цитирам, да им ја вратиме ВМРО на граѓаните, на сите граѓани. Делумно допрев на ова во нашиот иницијален разговор со вас. За мене Македонија немаше да ја биде ако не беше македонското револуционерно движење и ако не беше АСНО. И затоа тоа наследство припаѓа на сите граѓани, бидејќи државата почива на тие темели. И затоа е многу рискантно, што го чувствувам и го гледам во јавноста, нападот врз ова што сега се случува да биде напад врз целата таа идеологија. Ние мора да ја и истовремено мислам дека омразата и битката меѓу овие две структури е целосно анахрона. Прво, ВМРО било револуционерно движење и затоа било активно во време на Отоманска империја, било активно во време на Балканските војни, било активно во српската окупација, кога Македонија била вардарска бановина. Предходникот на СДСМ, Сојузот на комунистите, работел во услови на еднопартиски систем. Кога имаме заедничка држава Република Македонија, после 23-24 години, предолго време ни треба тој отпор и таа омраза да ја затвориме. Тоа е апсолутно, надпреварот мора да биде кој е подобар, кој е почесен, кој прави подобри институции и кој ја бутка повеќе државата напред и кој отвара поголеми перспективи. Не може да биде надпреварот комуњари и ништо тоа не значи. Дајте да разговараме малку за политиките и за целите. Добро, ајде наодиме на Твитер Паламут, Едгар Алан По. Ако се овие избори наместени, а се вели тој, тогаш како Димитров се смета за легитимен државник и во кое својство он повикува на нешто? Го забележав тоа, мислам дека многу се фокусираме на прашањето кој, а малку на прашањето што и како. Ја очигледно ова не можам да го избегнам и морам да го кажам, малку го начнав. Јас сум во МНР од 96-та година. Значи, тоа се 17-18 години дипломат од кариера. Како што кажав, сум извршувал дипломатски позиции и за една влада, и за друга влада. Што значи тоа да се биде дел од владата? Последниве години, додека бев корисен, седев во системот, имав многу важна позиција, бев ко-застапник на Македонија во тужбата против Грција пред Меѓународниот суд на правдата, недалеку од овде. Кога видов дека не можам да правам, кога видов дека го губам влијанието, јас од 99-та немам помало влијание врз македонската надворешна политика, се откажав од својата професија, што не е воопшто лесно, бидејќи немам алтернативна професија, а не можам да бидам дипломат за трета држава, и не живеам во својата татковина,
бидејќи, како што кажав кога дигнав раце, тргнувајќи од чувството на лична одговорност. И мојата главна порака, мојот апел е во основа, сакам да бидам дел од процесот на будење и сакам во Македонија да почнеме една револуција на совеста. Нека ми набројат кои се тие луѓе од целата структура, судии, обвинители, високи полициски службеници, амбасадори, колку луѓе се тргнаа и кажа немам доволно влијание, сметам дека овде ме во лош правец, тргнувајќи од чувството на лична одговорност. Така што ова ме зачудија овие, од еднава страна очекував, ќе бев загрижен да немаше напади, ад персонам. Ама од другава страна, јас веќе не сум на тој брод, јас сум во друга држава и уште чувствувам одговорност. Ако човек има интегритет и само почит и си ја сака Македонија, не може да молчи кога државата тоне волку длабоко на колена е и писка. Добро, уште едно прашање од Паламут, Едгар Алан По. Дали Димитров веќе се смета за нов лидер на ДПМН или па Груевиќ го пушта низ вода? Не верувам во сето ова искрено, вели тој. Јас немам во моментов никакви претензии за било каква столица во Македонија. Јас сакам да укажам и да го вложам мојот кредибилитет таму каде што постои и мојот авторитет што го имам граден овие години, на некој начин да го подигнам црвеното знаме на алармот. Ако ситуацијата е толку збркана и толку непредвидлива, не знам како ќе се одвива, меѓутоа не можев да молчам и да гледам. Јас имам мојата нова позиција, меѓу другото покривам Балкан и меѓу другото покривам и Македонија. Меѓутоа главното е што чувствувам одговорност таму каде што можам да влијам, да ги разбудам луѓето или да се обидам да ги разбудам луѓето. Добро. Така што Ајде одиме со прашање од Пиво Джедај. Дали е можно сите од вашата партија кои не се придружија да се корумпирани и да им е страв да одат против режимот? Јас мислам дека не се само членовите на таа партија по страв, ја мислам од тие пораки што ги добив, а добив огромно многу пораки, луѓе што беа охрабрени со надеж, добив и критики, добив и многу пораки од неутрални луѓе кои што не се членови на партии, кои што сметаат дека е време конечно нешто да направиме. Нас ни треба еден целосен ресет. И она што најмногу мислам дека треба да го извлечеме како лекција од овде е да излеземе од кругот, едната страна добива, вработува своји луѓе, јавните пари одат кон блиски луѓе на таа група и го контролира системот. Пошто не е само, ја не мислам дека сме биле на ова дераџа никогаш претходно, меѓутоа и другата страна не беше идеална во таа смисла. И оваа катарза и прочистување мора да го извлечеме, не да свртиме нов лист, туку нова корица. Тоа е многу важно. Инаку, убеден сум дека таму има многу честни луѓе. Меѓутоа, како и другите, Владе има заплашување огромно. И сега, секој со својата одговорност. Не може еден човек или 5 или 10 сеото ова да го постигнат. И мојот метод, предходно го имам споменато ова еднаш и пак ќе го споменам, секој од нас во својата област и во своето обкружување и мрежа на пријатели треба да се замисли што прави кога Македонија тоне, сега, во моментов. И 20 години подосна или 30, што ги раскажува на внуците и на децата. Што правил он во тој момент или она? Што сторил за Македонија? Што сторил, видете, граѓаните за Македонија. Да. Еве едно прашање од Даниела Стилинова на Facebook, интересно иако е коментарно, јас ќе го преиначам во прашање. Евидентно е дека ВМРО ДПМН продолжува верно да го копира хрватскиот ХДЗ и сега ја објаснува целосната политичка ситуација во Хрватска и прави компарација со македонската, па јас би поставила прашање, го гледате ли Груевски, дали гледате дека Груевски можеби ќе заврши како Санадер? И дали треба, сметате вие? Јас сметам дека за ова да се расчисти, оваа ситуација, прво ќе ни треба многу меѓународната заедница. Второ, бидејќи нема институција која што има кредибилитет. Сите институции во моментов се во целост делегитимизирани. Како ќе веруваме ние утре на суд? Како додека оваа ситуација трае? Како ќе веруваме на обвинителство? Како ќе веруваме на полиција? Така што мора да има прво политичка одговорност. Тие луѓе, меѓу другото,
за да има било какви други правни разврски, тие не можат да се бранат правно додека седат на овие фотели. Така што првиот чекор мора да биде политичка одговорност. А што ќе биде понатаму, тоа ќе кажат институциите, тогаш кога ќе бидат расчистени, кога ќе бидат независни и зајакнати, што нема да биде лесен процес. Тоа е многу полесно да се каже од кога се направи. Бидејќи ова трае со години, а и претходно не беше перфектно. Меѓутоа не беше до ова дереже. И идејата 2006 тоа што се случи беше дајте да градиме систем. Ама очигледно уште ја немавме научено лекцијата. Јас мислам дека ако Македонија од оваа ситуација не извлече поука и направи вистина систем, кај што сите ќе имаат еднаква шанса, кај што правото ќе владее, не знам дали ќе имаме повеќе шанси. А агонијата може да биде многу болна. Ако не ја решиме, нема да можеме сами да ја решиме, бидејќи влогот е многу голем на многу играчи внатре. И затоа странците ќе треба да прават многу повеќе од тоа што го прават денес. Не знам ќе има некој прашање околу контекстот и улогата на меѓународната заедница. Добро, има едно прашање кое се однесува на победување на ароганцијата на топ водството на ДПМН. Горк Т од Твитер: спремни се да направат се да бидат вечни. Како планирате да ја победите ароганцијата на топ водството од ДПМН? Јас не знам дали е тоа ароганција. Мислам дека е целосна узурпација на сите државни институции во, ја дури не би ги нарекол партиски цели. Ако се оба партиски цели, подобро да ја нема партијата. И затоа е одговорноста на членството на ВМРО толку голема. Повеќе се приватни цели. И тука не гледам, мислам дека е повеќе од ароганција, некој пострашен збор треба да употребим. Ама една целосна узурпација, суспендирана е државата. И јас, зошто ова го велам, бидејќи не знам дали ќе има прашање. За автентичноста на снимките денес во Македонија нема институција која што може релевантно, институција во која што ќе се верува, во која што мнозинството на граѓаните ќе веруваат, да испита и да каже автентични се или не се. Меѓутоа има многу доволно за политичка одговорност, бидејќи има луѓе што ја потврдија автентичноста, како Руфи Османи, има еден куп новинари што се добија папки за спомен со своите разговори и премногу делува автентично. И тоа е доволно за политичка одговорност. Нема поинаква разврска. Меѓутоа тоа сами нема да можеме да го изиграме, мора да бидат присутни странците и многу повеќе од овие фрази, повици на диалог и повици институциите да функционираат. Институции нема. Добро, Ченто. Господине Димитров, ги знам ставовите на вашиот татко, но ме интересира вашиот став, дали Гоце Делчев бил македонец или бугарин? Ова е повторно прашање ад персонам и бидејќи не сакам да избегнувам прашање, ќе го одговорам. Меѓутоа има една искриена провокација, ако е вистинското прашање дали јас сум македонец, јас сум бил и сум роден и така и ќе си отидам од овој свет. А прашањето околу татко ми беше председател на Советната национална конвенција за одбрана на името и автор на манифестот во времето на приемот во Обединети нации и така натаму. А за Гоце Делчев тој е еден од нашите најголеми, можеби и најголемиот херој кој што се борел и загинал по знамето слобода или смрт за Македонија. Македонец или бугарин? Така што не ми се допаѓа ова. Морате да одговарате на сите прашања колку и да ви се допаѓа. Јас одговорам, драга Ива, во мера во која што ќе сметам дека е соодветно. А брат му на афера? Срамота е да се праша такво нешто за човек што умрел по знамето слобода или смрт за Македонија. А брат му на афера ќе дојде и остане во Македонија? Дали Никола Димитров ќе остане во Македонија да го спроведе тоа што го заговара или ќе се јавува од време на време од Холандија? Многу релевантно прашање и многу тешко. Јас во моментов немам никакви лични амбиции за позиции. Јас имам амбиција да бидам дел од будењето или да бидам дел од таа револуција на совеста. Што ќе биде после тоа? Како ќе се развива ситуацијата е многу непредвидливо. Мене ќе ми биде тешко да одбијам позиција ако има услови за тим кој што вистина ќе го прави овој рисет и има простор за моите способности таму,
тоа ќе биде една тешка одлука. Меѓутоа во моментов, јас ќе бидам и ваму, ќе бидам и таму, меѓутоа јас живеам во Холандија. Господине Димитров, ченто прашање од СДСМ побаравте да се врати во парламентот, дали истиот го сметате за легитимен после сите објавени снимки? Парламентот главната делегитимација ја доживеа во декември 2012 година и од тогаш е во нокдаун и не е опоравен. Меѓутоа, правно гледано, решението мора да има правен континуитет и основата на дали ќе биде тоа преодна влада, дали ќе биде експертска, техничка влада, влада на широка коалиција, мора да помине низ парламентот сега таков како што е. И затоа, за оние што внимателно читаат, има една линија која што вели посебно ќе биде историската одговорност на пратениците на владеачкото мнозинство кои што седат во тој парламент. ББ, дали Димитров до сега нема чуено за пустет, за листи од 20 неопределени што ќе гласат за ВМРО, за уцените и за каните, односно дали може да потврди, иако доскоро да бил дел од владата, дека не бил свесен како ВМРО ги добива изборите? Како што веќе споменав, од оваа влада јас никогаш не сум бил дел. Јас бев амбасадор во Холандија. И додека бев амбасадор во Холандија, се бавев со процесот пред судот, се бавев со политичката поддршка на Холандија кон македонските европски и евроатлантски аспирации, и земја која што ја блокираше Србија долго време, ја блокираше Албанија доскоро, уште ги блокира Бугарија и Романија за влез во Шенген зоната, имаше постојана поддршка кон Македонија. Кога видов дека веќе не сум корисен, и кога требаше да одам мислејки, бидејќи тоа не беше воопшто едноставна одлука, напуштање на професијата, меѓутоа беше пресилно, гледав каде оди бродот, не можам да го свртам сам, така што не може да се импутира било каква политичка одговорност овде. Јас и според самото МНР, кое што брои, бидејќи по закон некои се политички номинирани, некои се кариерни дипломати, јас спаѓам во делот на кариерни дипломати. Да, вие сте... Дали знаев колку беше страшно, не знаев дали дека беше волку страшно пред да ги чујам овие снимки. Знаев дека не чини, гледав дека не чини, меѓутоа не знаев и го видов тоа со центар. Едно, поништување на изборите, второ поништување и така натаму. Меѓутоа, едно е да се слушне од страна или да се прочита негде, друго е да се слушне вака изворно, воопшто не ни представував дека е волку страшно. Вие сте дипломат од кариера, но сепак бевте предложен за амбасадор од владата на Груевски. Дали ги спроведувавте политиките на Груевски, односно на владата, како дипломат, како амбасадор? Да, и предходно има функција на која што ја вршев на предлог на друга влада, која што оваа влада ја остави, така што нема да прифатам, знаете што, освен позицијата заменик министер за надворешни, заради која што, бидејќи зборуваме многу за мене, па ајде да зборуваме до крај со отворени. Ист ден добив повик од потпредседателот на ВМРО во 2000 година, со зборовите Никола и требаш на Македонија, немаме човек за заменик министер за надворешни. И ист ден добив писмо од британскиот амбасадор Марк Дикинсон, со кој што британската влада ме информираше дека ми е дадена стипендија за докторски студии во Англија. И јас, бидејќи опасно почнува да ме нервира толкувањето на буквално секој чекор во јавниот живот во политиката со интерес, стипендија за постдипломски студии докторски 4 години во Англија оставив за да видам што можам да направам. Не направив многу, бидејќи за кратко време се тргнав, меѓутоа и во тие неколку месеци имав успех. А другите позиции не ги должам на ниту една партија во Македонија. Ако некому должам нешто, тоа е на председателот Борис Трајковски, кој што ме покани во неговиот кабинет истиот ден кога дадов оставка од позицијата заменик министер. И од тогаш немам ништо направено што не е во склад со мојата совест. Добро. Тоа е мојата девиза. Има едно интересно прашање, бетамолоджи, дали додека бевте преговарач за името имаше момент кога двете страни беа блиску до решение? Тоа е деликатно прашање, бидејќи не можам изворно уште отворено да зборувам за ова, државната тајна уште ме обврзува,
така што нема да можам да бидам многу конкретен, освен од она што излегло во јавност. Од она што излегло во јавност, не може да се каже дека двете страни имало момент кога биле близко до решение. Inglorious Dark Face, како поранешен преговарач, дали може да потврдите дека Груевски прифатил Република Македонија Скопје на самитот на НАТО во 2008? Исто не можам изворно од внатре да коментирам такви информации, меѓутоа можам она што беше објавено и мислам дека имаше една изјава. Македонија не е еден или друг или трет. Државниот врв, ставот тогаш на Република Македонија, тоа е април 2008 година, беше доколку народот го прифати ова решение постфестум на референдум, значи на некој начин го потврди, и тоа решение нас ки ни ги отвори вратите и ки добиеме покана за членство во НАТО, Македонија тоа решение беше спремна да го прифати. Тоа беше државниот став. Добро. Дали размислувате за формирање на нова партија и во колкав број сте во моментов? Знаете што ова од апел и еден вид отварање, толку многу имам пораки на... Ја нема да можам од ова да се повлечам. И се што можам ќе направам да буткам во правецот во кој што мислам дека е исправен. Што ќе значи тоа? Каква форма ќе добија тоа? Не знам, бидејќи се многу непредвидливи ситуациите и ја кажав и мојата лична ситуација. Ако натаму мислам дека ќе биде ефектот поголем, тогаш веројатно таа треба да биде опцијата. Ако во другата страна ќе биде така што не можам баш прецизен да бидам за ова, меѓутоа нема да се откажам и ќе бидам многу упорен. Кирил Ефремовски, дали Димитров преку Амстердамската тројка само создава траекторија за вклучување во преодната влада и негово политичко оживување во Македонија? Амстердамската тројка е една фраза што мислам дека треба да се објасни. Ние сме сите луѓе, индивидуи, јас сум сам. Ова го зборувам без организација зад мене. Имам многу истомисленици и имам огромна поддршка овие денови, што многу ја ценам, бидејќи дури и во приватна комуникација, да ми се даде поддршка денес е ризично, бидејќи во Македонија не се знае дали постои приватна комуникација. Така што тоа ми е, поентата ми е да малку да видиме, да разговараме за работите. Многу разговараме за тоа прашањето кој, а малку разговараме за што и за како. Луѓето ги интересира токму тоа кои сте вие. Еве има едно прашање, Майт Пламбер, рушење на споменици. Извинете, јас си одговорив, нели, какви ми се амбициите, така што тоа е на некој начин абсолвирано прашање. Да. Дали самиот се гледам, се обидувам да бидам дел од преодната влада во моментов. Да. Тоа е одговорено прашање, ви кажав. Немам никакви аспирации за златни престоли, нити за престоли испрскани со обоени, офарбани. Напротив, мислам дека мора да се бориме малку пообични столчиња да имаме по институциите и да ги зајакнеме институциите. И во Македонија има многу способни луѓе кои што веројатно ќе можат да седнат во таа влада. Добро, ајде околу вашите ставови, како што кажав Майнд Пламбер, кој е вашиот став за рушење на споменици? На спомениците мисли веројатно на Скопје 2014. Јас имам за тоа една-две колумни во јавност. Мислам дека тој проект е конфузен и проблематичен од многу аспекти. Од аспект на мојата професија, крајно еден вид голем минус само прави во делот на надворешната политика, бидејќи ги збунува нашите пријатели. И ги одзема, не прави неразумни. Збунува и внатре, троши многу пари, не знаеме дали е тоа одговорно или не е одговорно, ќе видиме кога ќе има институции. Така што не знам дали не можам да зборувам за рушење, меѓу другото и многу нагрдува. И сега веројатно ќе се најде некаков начин, бидејќи во принцип рушење е лоша работа, дури и на лоши градби. Ќе мора да се најде цивилизиран начин каде што тоа ќе биде упристоено и образот вратен. Добро, кој е вашиот став за хомосексуализмот?
Тоа не гледам дека е посебно релевантно, мислам дека за Македонија е многу релевантно, бидејќи ние имаме проблем, и тоа во холандски парламент често го слушам, не е само за нас и за другите балкански држави. Мислам дека треба многу повеќе да правиме за заштита на тоа сексуално малцинство. Недозволиво е тој центар, што сум го посетил како амбасадор со една делегација на холандски парламентарци, да биде 3 пати предмет на напад и да нема никаков правен епилог. И да нема никаков резултат. Ние, ако сакаме да бидеме во Европа, треба да бидеме отворени за европските вредности. И треба да бидеме толерантни. За едни, за други, за трети, за секакви. Добро. Кој е вашиот став за абортус? Апсолутно тоа што условите, мислам дека проблемот демографски е проблем, меѓутоа тој сигурно не се решава со кампањи, не се решава ни со кампања за трето дете, нити се решава со рестриктивен период во делот на одлучувањето на мајката, што ќе прави или како ќе прави на жената. Така што тука мислам дека влегуваме во едно поле што е за мене многу проблематично. Таа дебата може би е актуелна во Америка, таа дебата не може да биде актуелна во Македонија. Добро. Дали сметате дека името треба да се менува? Знаете каде гледам надеж за името? Бидејќи ние сега со овој хаос дома нема никакви услови. Името во голем дел зависи од тоа какви пријатели имаме и за овие што мислат дека цело време молчам. Јас после самитот во Букурешт 2008 во неколку наврати, меѓу другото и за телевизијата за која што вие тогаш работете, имав неколку изјави, па добив пораки од едно или од друго место дека не е работа на преговарачот да зборува јавно. Тогаш исто така осетив, заради мојата совест, дека треба да се преговори јавно. И кажав дека името не се брани на плоштадот Македонија во Скопје. Туку името ќе го одбраниме, бидејќи односот Македонија-Грција во односот Македонија-Грција, бидејќи Грција е членка и во НАТО, е крайно неравноправен. За да имаме поравноправна игра или битка или дискусија со Грција, нас ни треба една публика која што ќе биде заинтересирана и која што ќе разбира кои се нашите болки и која што ќе ја придобиеме. Така што, ако успееме, кај ја гледам надежта? Ако успееме да ја свртиме новата корица, ако почнеме вистина да правиме демократија во Македонија, третите, публиката, ќе бидат заинтересирани да помогнат од тој проект. И тогаш може би ќе се создаде шанса и тој проблем да се реши. Добро. Васко Крајчевски, дали би ја вратили идеологијата која градеше и вашиот татко, кој премногу го ценам, вели тој? Јас сум дел од, знаете, ние сме сите дел од тоа што дел од нашето воспитание, обкружување, растење и така натаму. Предпоставувам дека мојата увереност дека Македонија не може да сгази било врз едната традиција, било врз другата традиција, а да остане и да оди напред, ми е наследена од моето семејство, од мојот дом. Така што таа идеологија е дел од она што го зборувавме сега, да не се враќам пак повторно на двата блока. Добро. Дамјан Јаневски, кои се темелните вредности на ВМРО зад кои Никола Димитров стои, дали повеќе ни треба национално или граѓанско единство? За мене, јас како го разбирам, бидејќи очигледно има голема конфузија околу тоа што значат тие 4 букви, гледате го Линденското востание и Крушевскиот манифест, кој што е апел до сите, меѓу другите и до албанците кои што живеат во Македонија. И мислам дека во нашата историја ние немаме таков тип на судир. И јас се надевам дека ќе доживееме ден кога ќе имаме партии каде што ќе има и етнички албанци и етнички македонци заедно. Не неколку случаи, туку сериозна, голема партија, бидејќи таква ни е судбината и само таква држава можеме да правиме. А ако немаме такви партии, ќе биде многу тешко и таква држава да правиме. Исто, како што ако немаме демократски партии, тешко ќе биде да правиме демократска држава.
Хак, зошто толку зборувате за ВМРО, а Асном колку да се каже, ја споменавте, барем така делуваше. Дали сметате дека ВМРО е позаслужна за Македонија? Мислам дека Македонија немаше да постои, било едното било Асном да не ни се случеше, било македонското револуционарно движење да не постоеше. Тие се споменати потполно еднакво во една реченица, акцентот е ставен на ВМРО, бидејќи тоа движење и таа идеологија е денес под голем ризик. И одговорноста на сите луѓе ќе биде да видат дали, ако така го подразбираат, може би го подразбираат поинако, ако го подразбираат како политичка машинерија која што служи за вработување на своите членови и за бенефиции и за купи продај, ја имам многу си го сакам Битпазар, меѓутоа тоа е идеологија на Битпазар. Може би некои така го доживуваат. Ако го доживуваат вистински, ќе треба да се замислат дали се спремни таа одговорност да ја носат. Сами со себе пред се. Да. Ана Христова, дали имате меѓународна поддршка во вашата мисија на делегитимирање на оваа корумпирана влада? Може ли, ја не знам дали ќе има друго прашање за меѓународната заедница, а сепак би сакал и неколку пораки да испратам, да не биде само кратки одговори на прашања. Имаме проблем што меѓународната заедница е крајно дефокусирана, има многу поголеми проблеми во моментов од Македонија. Добро е што забележаа дека проблемот не е секојдневен и нормален, меѓутоа ќе треба многу повеќе од повици, па ја би рекол веројатно и од медијаторство. Нас ќе ни треба веројатно некаков булдожер медијатор, ако мислат на медијација. И кај нив има, прво, они имаат морална одговорност да помогнат, бидејќи не верувам дека Македонија ќе беше денеска каде што е, ако не беа затворени вратите за еднината толку години. Поради Грција. Они нас не оставија сами на милост и немилост на Грција премногу години, за ние да имаме сила со тоа што, веројатно, ова не може да се разбере грешки до оваа мера. Меѓутоа, кај нив има морална одговорност, бидејќи се они дел од контекстот. Има интерес за стабилност, има интерес за дивиденди, они вложија милиони и милиони евра во Македонија. Во правосудството, слушајте го денеска, правосудството го слушнавме малку во некој од снимките, или во обвинителството. Значи, тоа се пари од даночните обврзници на европските држави. Холандија сама има повеќе од 200 милиони евра како инвестиција во македонската демократија. Во неколку години се разбира, не во една година. И затоа они ќе треба сериозно да влезат и рацете да ги стават во овој политички дел, бидејќи ако не влезат, решението може да биде многу болно, може се надевам нема, меѓутоа може да биде и насилно, бидејќи влогот е преголем. Вие имате две страни кои што едната вели ова е тоа, а другата вели вие не сте институции. Така како ќе го решиме тоа сани, каков ќе биде тој диалог? И како ќе се повикува, како да ви кажам, не е сериозно да се повикува на диалог кога едната страна ја изфрли другата страна од собрание. И од тој момент меѓународна заедница требаше да има сигнал. А има и еден уште поголем, можеби најважен дел зошто Европа треба да биде заинтересирана. Европа, најголемата моќ на Европската Унија е приказната, вредностите, наративот. Ако они не можат на Балканот, во Македонија, држава од 2 милиони жители, да се застанат на страната на демократијата, не да пуштаат пораки, они не треба да застанат на страната на една партија или друга партија, они мора да застанат на страната на демократијата. Ако тоа не го направат, како ќе биде земени сериозно било каде? Во Украина или во Сирија или во трето кризно жариште? Се извинам, господин Димитров, ми се чини дека удирате во масата, тоа значи буквално како да удирате во микрофон. Прашањето на Ана Христова е уште еднаш да ве замолам да одговорите дали имате меѓународна поддршка во вашата мисија на делегитимирање на оваа корумпирана влада. Дали вие имате меѓународна поддршка? Тоа ќе се покаже. Се надевам дека ќе има, ако се препознае што е. Јас сум сам, ја немам уште, ова не е уште ни движење. Јас немам ни организација. Значи јас, ако ова порасне
влезе во фаза на, да речеме, една група која што ќе има некаков легитимитет, тогаш ќе може да се постави тоа прашање релевантно. Она што можам најотворено да ви го кажам, а јас работам со меѓународната заедница многу долго и мојата мрежа е главно во Европа и во Америка. Жедни се луѓето да видат импулс од нас. Значи, да видат капацитет, да застанеме и да кажеме, сега ќе правиме држава. Премногу долго се раѓа Македонија, 23-4 години помина. Секоја поддршка ќе ја добиеме, она претходно што го спомнав, ќе има и многу изгледи да изиграме мудро и по тоа најделикатно прашање, најважно за нас веројатно, заедно со нашето име, името, ама мора да препознаат капацитет кај нас. Добро, има едно прашање Ставревска. Дали и како планирате да го вклучите етнички немакедонскиот дел од електоратот во вашата иницијатива? Јас го спомнав тоа прашање на еден вид, да речеме, политички теориски рамката која би морала да биде. Оно што можам со огромно задоволство да ви кажам е дека многу голем дел од поддршката и од личните пораки што ги добијам во овие 3-4-5 дена колку поминаа, се од етнички албанци. И тоа многу ме радува. Бидејќи луѓето чувствуваат, прво, ние делиме иста судбина. Добри институции е добро за сите. Второ, јас лично неодамна, заедно со луѓе што многу ги прочитувам, влеговме во бордот на една фондација што се вика Фондација за интегрирано образование. Еден од главните столбови од кој што зависи Македонија дали ќе ја биде или не долгорочно гледано е меѓуетничките односи, особено полето на образованието. И мислам дека кај нас балансот е поставен неправилно, бидејќи нема доволно интеракција меѓу нашите деца, учениците. Добро. Во време кога човек се формира, они живеат изолирани во групи и има еден вид доброволна сегрегација во нашето образование. Тоа е политички многу деликатна тема, меѓутоа тоа е основна тема во тој меѓуетнички дел. Да. Се друго делиме заедно. Лоши институции, добри институции. Сиромаштија, вработување, невработеност, перспективите. Не гледам зошто не можеме заедно да работиме и во политиката, и во една партија. Добро, Джина Линакс, кога термин за почеток на се ова што го наговестува Димитров како реформа во ВМРО на Конгресот пред тоа? Ние треба да бидеме реални и јас пред себе си се разбира треба да бидам реален. Јас додека сум овде и тоа сигурно ќе биде така, известно време, јас како што спомнав, ако има некаква голема шанса вистина да правиме нешто, не знам дали ќе можам тоа да го одбивам или сигурно ќе ми биде тешко. Меѓутоа во моментов, колку и да патувам таму, мојата активност ќе биде јавна и ќе биде комуникација со оние луѓе кои што веќе воспоставија комуникација со мене и оние што дополнително ќе ми се јават. Тука исто ќе му дадам поддршка на човек што таму работи, на тој терен, тоа е форумот на каде што е Кекеновски, за мене мислам дека тоа е позитивен фактор. И сакам да поздравам дека имаше многу доблест да се извини во името на честните членови на ВМРО ДПМН за ова што сите го гледаме. Добро, Миро, вие го познавате Груевски, колкава цена ќе треба да платиме ние граѓаните за да го промениме од власт? Решението е цена. Ќе биде многу важно да се зголемува јатото. И затоа тука ќе пуштам една порака до оние со кои што во принцип би требало да имаме слични или барем компатибилни цели. Не може во овој момент толку да се нема стратешки сенс и да не се поддржуваат сите оние кои што се залагаат за политичка одговорност во моментов. Големите повици, вака ќе направиме, се ќе им земеме, не водат кон добро. Мора да се преземе политичката одговорност, да се ослободат институциите, и институциите ќе се справат со останатото. Не може да се справи политиката со не знам какви правни процедури.
Така што сега каква цена ќе платиме, ќе треба многу луѓе да си ја преземат личната одговорност. И во секој во својата професија. И нема да може, ќе треба да престанеме да шепкаме пред сте. Мислам дека тоа престанува, има луѓе што почнуваат да зборуваат, веројатно има луѓе што почнуваат да подвикнуваат, ќе треба да биде масовно. 5, 10, 30 луѓе, ја воопшто не сум битен во приказнава. Меѓутоа, ако јас имав сенс за одговорност од Холандија, да се јавам, бидејќи гледам колку е пардон за тропањето. Кога гледам до каде е стигнато, се надевам дека луѓето што живеат таму ќе отворат очи и ќе видат каде одиме, бидејќи ова може да оди само на полошо. Ако ова сега не го прекинеме, следното ќе биде полошо, бидејќи има уште поголемо заплашување. Добро, Ивана Драгшичи, ова што досега го кажувавте звучи како да сте ангажирани за спас на партијата и само за тоа. Како сте заангажирани за излез од Ќорсакот? Не би се сложил. Ја не знам дали он ме слуша сега, се надевам. Да завршам, ве молам. Како сте ангажирани за излез од... Поддршка за безрезервна поддршка за критичката мисла, за целосно слободи медиуми, за еднаква шанса за сите без разлика за партиска припадност. Ако мисли дека тоа се целите на ВМРО, тоа ќе ми биде целта, да. Меѓутоа не се сложувам како е поставено прашањето. А особено се надам дека ме слуша, се надам дека нема сличен впечаток. Државата се разбира поважна. Јас го ставив акцентот врз ВМРО, бидејќи парадоксот е таму најголем. Како рековте, државата е ВМРО? Да. Не реков државата е ВМРО. Јас ја ставив државата на прво место, реков. А го ставив прстот врз ВМРО, бидејќи одговорноста е таму најголема, бидејќи е парадоксот најголем. Добро. Перо Димшовски, член на Амстердамската тројка, прашува, иако господинот Никола Димитров вели дека не му се допаѓа тој термин, тој израз. Не сте дел од Амстердамската тројка, не ви се допаѓа, така, господин Димитров? Тоа е конструкција и не сакам да биде еден вид фраза која што може би залажува. Ние сме луѓе кои што си ја сакаме земјата, кои што се грижиме, кои што секој, и тоа е исто заедничката, секој имал некаква функција некогаш, инаку Димшовски излезе самиот од приказната и кажа, нас не треба премиер за евроинтеграција. И тоа треба да се почитува. Тоа е доблесно. Добро. Ајде прашањето на Пиро Димшовски, ве молам, дали денес Груевски порача функционерите во партијата што не се согласуваат со неговата политика да излезат против него на наредните парламентарни избори? Дали сметате дека има можност за избори каде ВМРО ќе се соочи против МВР? Ја цитирам, предпоставувам, министерката за полиција Јанкуловска. Да. Би било многу реално и би било многу честно таков мегдан на избори, меѓутоа треба да има институции за избори. Кој ќе ги спроведе изборите? Дали оние одлуки за поништување неколку пати на не знам колку места на општинските избори во општина Центар, дали на тие институции ќе веруваме? Дали ќе веруваме дека полицијата ќе се стои по страна и дека нема да се меша? Дали ќе веруваме дека нема да бидеме слушани? Дали ќе веруваме на големите, на T-Mobile? Дали ќе можеме да излеземе дома од зграда, ако живееме на 8 спрат? Значи, не може да има никаква легитимна активност во Македонија, се додека институциите не бидат ослободени од политичката узурпација. Или од приватната узурпација, како сакате. Добро, вие сте за техничка влада, господин Димитров? Може да биде техничка, може да биде експертска, може да биде влада на широка коалиција, меѓутоа нас ни треба некаква гарнитура која што нема да биде политичка, која што ќе има задача да се справи со градење институции, департизирање, враќање на институциите на државата, од една страна, и од друга страна и правна разврска на овој проблем, на оваа криза, и од друга страна создавање услови за избори. На тие избори тогаш ќе видиме што ќе се случи и кој што ќе се соочува. Меѓутоа, да зборувате денес и да не се насмеете, ајде да видиме избори, после ова што го слушнавме вчера, или завчера, или не знам кога, е несериозно.
Господинот премиерот Груевски вели дека ја отворила можноста за техничка влада, дури и денес даде таква изјава заради тоа што е избран од народот. Како би се согласил, на кој начин би се согласил, би бил натеран премиерот Груевски сепак да даде зелено светло за некаква експертска влада? Од две сили, од силата внатре, од се повеќе будни граѓани на Република Македонија кои што тоа ќе го бараат и нема да се плашат тоа да го кажат, од една страна, и од друга страна од меѓународната заедница, која што гледам и тоа ме храбри, се повеќе разбира дека ова е огромна криза. Тие две сили заедно можат да овозможат таков. И тоа е единствено решение. Нема друго решение, не гледам друго решение. Дали Јане Димевски, дали се плашите за својата безбедност ако дојдете во Македонија? Па, да ви кажам, после се ова што го слушнав, се надевам дека не би требало да се плашам, меѓутоа не можам да кажам дека не сум помислил, а скоро ќе доаѓам. Имам еден панел, ќе зборувам зошто европската политика толку многу не успеа во Македонија. Добро. Боби Христов, зошто не бевте до крај прецизен за причините за напуштање на дипломатијата, што значеше тоа кратко објаснување, немање доволно простор, на што конкретно мислите? А со кое право Боби Христов мене ме прозива, нека ми каже колку луѓе си ги напуштија своите професии. Веќе ако зборуваме за мене, бидејќи зборуваме за мене. Значи, колку луѓе си ги напуштија позициите, дали беа амбасадори, дали беа државни советници, дали беа судии, дали беа јавни обвинители, дали беа професори. Неговото прашање е прецизно. На што конкретно за состојбите во државата, дипломатијата се однесуваше вашето заменување? Што најмногу ви пречеше? Кои се факторите? Јас веќе не можев и ќе кажам многу искрено. Прво, немав никакво влијание врз што се прави дома, а надворешната политика зависи од внатрешната политика. Значи, ја не можам да се појавам, можам многу да направам, меѓутоа не можам да се појавам во холандскиот парламент или пред комисијата или советот во Брисел со чист образ и да кажам ние сме многу сериозни за владењето на правото. И ги правиме, не може ова технички да се гледа. Значи, човек мора да верува во тоа што го прави. И во основа, ако не можам да направам разлика дома, веќе стана прашање дали ако успеам да убедам странец дека ние сме добри, дали е тоа добра работа или лоша работа за вистинската ситуација во Македонија. Добро, Јасмина Голубовска. За вистинската еднина на Македонија. Тоа беше главниот проблем. Добро. Курсот беше преразличен и не сакав едноставно да го бранам. И затоа реков тргнувајќи од личната одговорност. Добро, Јасмина Голубовска, зошто исклучиво инсистирате на политичка одговорност согласно историската одговорност која секако нема да биде избегната? Дали е решението само историјата да им суди, што правиме околу кривичната одговорност за потреба за репарација на жртвите и така натаму? Кривичната одговорност не може да се заговара политички. Значи, политиката треба да ги исчисти институциите. Не може партија да биде фактор во кривичната процедура. Па ние се бориме сега партија да не биде фактор во правниот систем. Затоа сме сите толку револтирани. Ние мора да ја вратиме силата на правниот систем, за он тогаш да може да се справи со ова што било правено или не било правено. Како што спомнав, тогаш нека има судска експертиза и вештачење дали биле автентични или не биле автентични. Меѓутоа сега имаме доволно, бидејќи целосно е изгубена довербата, да бараме политичка одговорност. Дали сметате дека на новиот конгрес, од мене едно прашање, новиот конгрес на ВМРО ДПМН би настанала смена на Груевски? Ги споменавме партиите. Јас мислам дека партиите во Република Македонија се премногу, кој спомна некој од јавните говорници овие денови, султан партии. Значи, ако нема во рамките на самата партија право да се каже различно мислење, да се гласа тајно, да оди од долу нагоре исфрлањето на кадри, а не од горе надолу, ќе биде многу тешко. Значи, таму треба
да има поприлично големи промени во тој статут. Ја не го знам прецизно, одамна го немам тоа видено, меѓутоа тоа ќе биде мачно. Може да се случи ако биде масовно будењето. Меѓутоа, еден ден ќе треба партиите да бидат вистина демократски. Но вие Супер знаете партии дека нема да направат вистинска демократија во Македонија. Вие знаете дека имаше информации, може да се шпекулации, да се неофицијални информации, но сепак дека има пратеници кои соменици на нотар, заверување на нотар, всушност давале согласно со својот подпис дека 300.000 евра ќе мора да дадат за ВМРО ако го напуштат. Ја не знам дали е тоа точно. Ако е тоа точно, тоа е врвното понижување. Има многу, не можам да ги категоризирам сега и да правиме градации, меѓутоа едно многу. Како се чувствуваат тие луѓе? Како се нафатиле? Што значи тоа дека немаме никаква доверба во нив и они ќе бидат претворени во усти за зборење и во прсти за кревање, односно притискање на копчето за гласање. Тоа е една, како да ви кажам, ја не знам, никаде го нема. Добро, во такви услови партиска дисциплина за некои прашања што се многу важни за партијата, па дебатираат внатре, па прават компромис, па го градат ставот. Дали е тоа точно или не знам. Мислам дека ќе биде важно да се најде начин таа правна обврска да се анулира. Ако е изнудена, такви договори се ништовни, таков тип на правни документи. Мора да има некаков начин тоа да се тргне, бидејќи тие луѓе исто така сега ќе имаат па уште поголема одговорност, нешто на што претпоставам не се научени ако биле покриени со меница од 300.000. Но во такви услови како би дошло до промена во самата партија на Никола Груевски и поставување на нов председател? Јас мислам дека делегитимацијата што се случува сега, целосно се случува и во врвот на таа партија. И сега тоа, видите, таму тоа е огромна партија, меѓутоа луѓето на функции не се многу. И луѓето на функции по ова, како мене ми изгледа, се поставени по способноста да пратат. Тие луѓе не верувам дека ќе бидат дел од, или ќе можат да бидат дел од, некои ќе пробаат, бидејќи има многу опортунисти, има и таму и секаде. Ама нема да може да бидат дел од вистинската промена. Таа вистинска промена ќе треба да дојде од долу и ќе помогне што ќе се случува во меѓувреме со политичката криза во државата. Или ако сакаат да останат во ова што се таква машинерија, да не се повторувам, купи-продај машинерија која што ја гледаме или ја слушаме, тогаш нека си остана, тогаш со тоа што тогаш веројатно треба да ги тргнат тие 4 букви. Има луѓе кои ве поддржуваат, но има луѓе кои сметаат дека сте фашист. Господинот Џунер Исмел на Фейсбук напише дека сте фашисти, тројцата, вие Перо Димшовски и Владимир Лазаревич, повикувајќи се на фактот што сте служеле во владата на Груевски. Прво, ја не сум служел во владата на Груевски, ја не сум бил ни министер, ни заменик. Но сте биле предложен од владата на Груевски. Не сакам да одам ад персонам и да му вратам на Џунер со иста мера и да залепам некоја интересна етикета. Само можам да кажам дека е крајно незрело, ако имаме предвид долгорочната стратегија, можеби на Џунер не му е стратегијата да градиме вистинска демократија во Македонија. Ако му е стратегијата да се испотепаат овие два блока, тогаш нека си ја тера. Добро. Јас ви благодарам, господине Димитров, за вашата дебата, всушност со корисниците на социјалните мрежи Facebook и Twitter. Благодарам што бевте гостин. Јас ви благодарам вам и сакам многу да ги поздравам и се надевам дека на следните дебати 20% ќе биде за кој, а 80% ќе биде за што и за како. Ви благодарам многу. Им благодарам на корисниците на Facebook и Twitter. Се гледаме следната недела.